На линија имаме Тања Ташковска. Здраво за Тања од Пелистер ни се јавува и можеме да ја вклучиме токму за она што дискутираме. Со единствена цел рековне да ја подигнеме едукацијата и свеста на граѓаните за почитување на мерките од реалноста на пандемијата. Здраво за Тања. Здраво. Баш ми е мило, се тоа супер радио. Ти благодарам што си дел од програмата на Радио Пела. А причина за вклучувањето е точно што ти ги прележа симптомите од COVID-19 и веќе си на работното место, а цело време си во природа. Ти работиш на Пелистер и велат еве дека во природата не може да допри COVID-19. Но да, ако си стално отворено, јас верувам дека не може да допри. Меѓутоа има моменти кога мора да си во кола, со превод, во затворен простор, има каде да фати. Меѓутоа јас сум благодарна што сум на Пелистер. Сепак има поиќе кислород од другите. Да. Како започна сето тоа? Како откри дека ги носиш симптомите или ги имаш симптомите? Знаете како, секој ден, секој од саба или до вечер слушаме за таа работа, веќе во последно време, многу. Оптеретени сме со таа работа и сакали или не хиле подсвесно влегува во луѓето. Мора да се прифати дека ковидот е меѓу нас. На секоја врата може да затропа и аз бе свесна дека може. Не дека го очекувам, ама мора да се свесен дека може да дојде. Првите знаци, нормално, кај мене беа со грлото, гребење на грлото, мислев дека е тоа, јас имам малце проблеми со грлото секоја зима. Меѓутоа, до вечерта, за рокот 2-4 сати, температура се појави. Меѓу кои колегата ми се јави дека и тој жената има температура. Предпоставував дека ковидот пропна на врат. Значи, како гостин. Тој веќе бил дојден, иако не најавен и не посакуван. Тој веќе се сместил. Јас тоа го сватив дека тој дојден, мора дома да се седи. Прво нешто е дома. Нема нигде на дома. Тие беа првите симптоми. После тоа, кога е ковид тука, мора да се јавуваш на матичниот. Тоа нема тука друго. И ги следиш инструкциите од матичниот. Што кажа матичниот? Беше ли потребно одма да се направи ковид тест? Да. Не, тестови не може, па сега никако. Значи не е проблемот во тестот. Јас разбрав после тоа дека самиот тест на човекот делува психолошки. Не е важно дали си позитивен или негативен. Важно е болеста е кај тебе. Не е важно што ќе речи тестот. Ти мораш да ја прележиш болеста. Значи, јас во еден угол статус сакав да кажам да пренесам на порака. Мора да се однесувате како спрема гостин, не кане гостин. Меѓутоа, сте сами ти и ковидот 14 дена, ќе се запознавате. Секој ден има различен симптом, секој ден нешто ново се јавува. На луѓето знам дека сите сега кои ме прашуваат, стравот од непознато е многу голем проблем. Кај секој човек, тоа е човечки. Меѓутоа, зошто непознатото да не го запознаеме? Ќе се запознаеме со ковидот. Има главоболки. 3 дена со ништо не помиват. Има болки во носните, во синусите, во очите. Јас изгубив вкус и мирис нормално кај секој, да мислам, најпознатите симптоми. Јадам банана, јадам чоколад, се ми мириса на майонез. Значи, нема никаква врска со јаде. Мора да се јади. Матичниот рече, пошто има температура, мора да се дават терапија. Првото нешто е најголем проблем е температурата. Кај секој, кој да ме праша, ако имаш температура, мора автоматично се секове. Психолошки, како делуваше вирусот на тебе? Оти треба да бидиш одсутен 14 дена. Значи, не е проблемот дали ќе си одсутен. Поарно 14 дена да си одсутен од животот на работа и на домашните, отколку да те нема наредните, не знам, готово. Значи, мора да се помирите со 14 дена најмал, јас препорачувам 20 дена дома. Вирусот не е играчка, имаше луѓе кои се уште не го признаваат, има луѓе кои мислат дека се силни, дека ќе го поминат од нанога. Јас препорачувам дома, јорганот, терницата, далинските и дружете се сами со вирусот. Како ќе иди? Меѓутоа консултација со матичниот. Нов симптом,
ќе се јавите климатичниот. Денес ми се лоши, ќе земи што. Денес имам проблеми во стомакот, некој има диареја, јас не поминат лошо. Витамините, апчината и ако има потреба до соматичниот консултација, за се што е ново, ти морам, јас ги разбрав дека и за нив е ново. Е, со секој пациент нешто ново дознават. И не можеме да се лутиме на матични. Колку да престигнат. И за колку луѓе да памтат што му дадоја и до кај се. Зато секојдневна комуникација со матичниот е неопорна. И 14 дена си сам со вирусот. Никој не ти е потребен друг. Нормално, пријателите се тука да ти дават поддршка, да ти дават дома што треба да се донеси. И јас немам проблем, хвала Богу, да имам многу добри пријатели. Нормално и од Прилеп, само што е далеко, но се да ми донеса двака. А меѓутоа поддршката е многу битна, нормално. И јас верувам дека секој ден ќе биде се подобро. Мене психолошки, пошто имам стар човек дома, мајка ми е повозрасна, 79 е пре, јас се плашев како на неа ќе делува психолошкиот момент, дека COVID е, значи не дека е болест и ќе ја поминиме, зборот COVID е страшен. Значи болест како болест, јас верувам дека секој човек може се да победи. Јас тоа го верувам. Само мора дисциплина. Дисциплина сам на себе да се ставите, ништо. Веќе болеста е на некој начин минато кај тебе. Како реагираат другите сега кога ќе излезеш надвор? Веќе одиш на работа, како реагираат другите? Кога си по телефон, кога се уват по телефон, си сите супер. Оти по телефон не префаѓа. Мака да има некој што не се јави, не е проблем. Тоа е така, кој како мислеше така направи, не, јас не се лутам на никој. Има луѓе кои со таква среќа ме гледат и сакат да ме изгушкат, а има луѓе кои седат на дистанца. На никој не му замервам и не е времето дека го поминавме и дека нема да се врати. Јас сум свесна дека треба се уште да се внимава, и на мене осеќам дека како што е болеста, така и упорувањето треба денови. Најголем проблем со COVID-от е, јас мислам, е губењето на кислородот, капацитетот на плуќата и затоа кога се враќате во нормала, не може преку еден ден и преку една ноќ. Мора време за да се вратите во истата нормала во која живеете. Ќе причекам, јас верувам дека ќе се вратат. Јас ти благодарам за овој разговор, благодарам што ни ги пренеси искуствата за COVID-19 и за сето она што го доживеа, а многу ти благодарам за тоа што кажа дека мора да го имаме како свој гостин дома и да. Гостин 3 дена доста, вела, така да овој 14 е, но како и да е, треба да дојде и да одмини. Јас имам една реченица, значи мора да се запознаете, да се прифатите еден со друг, за да може да се разделите пријателски. Со негативна енергија не може да се разделите. Јас тоа го препорачувам на сите. Тој е тука присутен и мора да се прифати како таков и да се оди по неговиот тек, што да правиме. Ама се помога. Не е страшно, се помога. Благодарам многу. Ти посакувам убав ден. Слушај Радио Пела, следете не и вие таму во Битола, ако имате можност. Да. И повелете на Пелистер за чист воздух. Благодарам уште еднаш што бевте гостин во Радио Пела. Убав ден. Благодарам.